Кривопаланичките првачиња станаа членови на детската организација, со соодветна заклетва со која се обврзуваа дека ќе ги почитуваат родителите, другарчињата и сите наставници и дека ќе ги исполнуваат училишните обврски. Како и со стекнувањето на детски пасоши, маркици и беџови, децата од прво оделение од Основното општинско училиште Илинден официјално станаа дел од детската организација. Нивните соученици од повисоките оделенија за нив подготвија соодветна свечена приредба. По повод детската недела, како и секоја година и оваа година, учениците од прво оделение пристапуваат во детската организација. Така и нашите првачиња од Општинско основно училиште Илинден, со кажување на заклетвата, добивање на детски пасош, беџови и маркица, стануваат членови на детската организација. Првачињата ги поздрави и им го честиташе приемот во детската организација директорот на училиштето Оливер Дејановски. Прво да им посакам добродојде на првачињата, бидејќи навистина ќе се осеќаат како дома и пријатно, а воедно сакам да кажам дека целта на оваа манифестација е да влезат во едно прекрасно друштво заедно со нивните другарчиња, во кои што поголем дел од денот ќе го поминуваат во нашето училиште. Може да кажам дека и да се пофалам дека во едно прекрасно искуство оваа година, затоа што претходните години ние запишувавме од 70 до 80 првачиња. Оваа година може да кажам со гордост дека полека, полека белата чума ја победуваме и имаме запишано 101 прваче. Првачињата беа воведени во образовниот процес пред повеќе од еден месец. Меѓутоа, со оваа манифестација тие почнуваат да се запознаваат со своите права, за кои подоцна на часовите ќе се говори повеќе, исто како и за обврските кои треба да ги исполнат. Детската организација инаку е формирана со цел остварување на Конвенцијата за правата на детето, значаен документ со кој се утврдуваат основните стандарди и минимални услови во поглед на заштитата на детето, усвоена на 20 ноември 1989 година од страна на Организацијата на Обединетите нации. Традиционално, секоја прва недела од месец октомври се одбележува како Недела на детето.